Граѓаните во декември лани се задолжувале кај банките. Најмногу земале потрошувачки стамбени кредити, а намалување има кај нивното задолжување на кредитни картички. Ова го покажува месечниот извештај на Народната банка. Кај вкупните кредити на домаќинствата е евидентиран месечен раст од 0,7%, со тоа што повеќе се задолжувале во странска валута, отколку во денари. Анализирано на годишна основа, кредитирањето на домаќинствата бележи раст од 10,5%, при малку поизразен придонес во растот на кредитирањето во денари. Анализирано според намената на кредитите одобрени на физичките лица, кај најзастапените категории, потрошувачките и стамбените кредити, е забележан месечен раст од 1,3% и 2%, како и годишен раст од 14,6%, односно од 12,7%. Автомобилските кредити во декември забележаа месечен и годишен раст од 1,6%, односно од 1,4%. Кредитите одобрени на кредитните картички се намалени за 0,3%, односно од 2,6% на месечна и на годишна основа. Кај негативните салда на тековните сметки е евидентиран месечен и годишен пад од 13,2%, односно од 1,7%, додека кредитите одобрени врз други основи овај месец се пониски на месечно и на годишно ниво за 0,4% и 10,6%. Но граѓаните, освен што се задолжувале кај банк, банките и штеделе. Вкупните депозити на домаќинствата во декември лани се повисоки за 3,1% во споредба со претходниот месец, главно како резултат на зголемените депозитни пари. На годишно ниво стапката на раст изнесува 7,9% и е резултат на растот кај сите компоненти, со поголем придонес на депозитните пари и краткорочните депозити во странска валута.